Од оваа учебна година Министерството за образование и наука и Бирото за развој на образованието започнаа со реализацијата на проектот „Заедничка грижа за правилно насочување на учениците“. Овој проект има за цел зајакнување на врската родител, ученик, наставник, преку кој ќе се овозможи јакнење на наставната компонента во воспитно-образовниот процес во основното образование. Тоа беше поводот денеска во Основното училиште „Малина Попиванова“ да се одржи едукативна работилница за учениците од осмо и девето одделение на тема „Употребата на мобилните телефони, алкохолот и психотропните субстанции опасни по животот на младите во сообраќајот“. Предавањето го одржа претседателот на Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот. Овој момент го искористивме и ова предавање се надеваме ќе им користи на нашите ученици и при претстојните дочекот на Нова година, бидејќи таа се ближи наскоро. А ова предавање е искористено и реализација на проектот „Заедничка грижа за правилно насочување на учениците“, каде што имаме за цел зајакнување на врската родител, ученик, наставник, бидејќи предавањето денешно беше реализирано од страна на, дел од предавачите беа од страна на родители на ученици кои учат во Основното училиште „Малина Попиванова“. Во рамките на овој проект планирани се и неколку други активности, како организирање на приредби, новогодишен базар, „Одиме на театар, одиме на кино“ и еколошки ден. Сите овие активности ќе се реализираат заедно со учениците, родителите и наставниците од основното